Вика, Игор Јанушев као генерален секретар во Генералниот секретаријат на владата со туристички работи и други услуги БТ Македонија. Вредноста на договорот склучен на 1 март, склучиле договор за овие услуги од 23 милиони и 600 илјади денари со ДД, 24 милиони денари. Отприлика, пресметката, тоа колку чини авионот Анталија, Скопје, Скопје, Будимпешта, чини околу цирка 14 милиони денари. 150-60 илјади евра. Плюс, сега збориме тука хотели, дневници и така натака, рековме отприлика 200 илјади, 230 илјади евра, значи околу 14 милиони денари. Јас не можам а да не се посомневам или да претпоставам дека овој договор кој што е склучен на два дена пред летањето со авионот Анталија Скопје, Скопје Будимпешта и веројатно Будимпешта Скопје, не е дел од токму од овој договор. Оваа фирма, според ВМРО ДПМНЕ, била сопственост на братучедите на Радмила Шекеринска. ВМРО ДПМНЕ има ли пресови за оваа фирма?